Со 2,5 милиони евра пари од Европската банка за обнова и развој целосно е реконструиран 110 киловолтниот далновод Штип Неокази Проби Штипско, објави денеска техничкиот премиер Оливер Спасовски. Со министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски, генералниот директор на МЕПСО Ева Шуклева и штипскиот градоначалник Благој Бочварски, Спасовски изврши увид во завршените работи. Со овој голем инфраструктурен проект на акционерското друштво во државна сопственост МЕПСО, се подобрува снабдување со електрична струја за неколку градови од источниот дел во земјава и се овозможува директно и одлично снабдување со овој енергенс и до индустриската зона Неокази во Пробиштип. Обновивме и модернизиравме инфраструктурна електроенергетска дистрибутивна мрежа за подобра бизнис клима како значајна основа за актуелни и за сите потенцијални инвеститори во регионот за остварување на сопствените, но и за економските потенцијали на целиот овој регион. Инвестицискиот чекор на МЕПСО за истокот е дел од пообемен инвестициски циклус на обнова и реконструкција на севкупната електромрежа, вредна 50 милиони евра. МЕПСО во овој момент руши рекорди во смисла на инвестиции и ова никогаш во историјата на нашата држава го немало, да олку се инвестира, се инвестира на многу места и во делот на изградба, меѓутоа и во делот на модернизација на електроенергетските објекти. Ние во наредниот период, почнувајќи од денес, ќе извршиме увид на сите тие активности заедно со премиерот, со директорката, по сите општини каде што работи МЕПСО. Што фактички предвидуваше инвестицискиот сегмент во реконструкцијата на далноводот? На постоечката траса, задржана од претходниот, се срушени сите стари бетонски столбови, изградени нови челично решеткасти столбови, нова овесна, нова спојна опрема, ново јаже и ново земјоводно јаже со интегрирано оптичко јаже. Првата делница е, сега веќе е завршена првата делница од Штип до индустриската зона Неокази, која што опфаќа 90% од градбата, остануваат уште 20-тина столбови од Неокази до Пробиштип. Обновената електромрежа е темел за стабилен и интензивен економски развој. Штип е еден од моторите на економијата во државата, токму поради тоа мораме да ги, како држава, запазиме сите оние норми, регулативи, прописи и правила преку кои ќе овозможиме сериозен развој на индустријата во внатрешноста на државата, на развојот на индустријата, на бизнис секторот, но и на домаќинствата, на подобро снабдување со електрична енергија и целото она што е потребно како енергенс за нашите граѓани. На денешната работна средба се слушна и тоа, обновениот далновод во најкраток временски период ќе биде пуштен во пробна работа, а по техничкиот прием за кратко и целосно ќе профункционира.